Дали знаете дека приватните автобуси од денеска возат во скратен возен ред заради неисплатени долгови? Не, не знаеме. Слушаме на вести, нешто кажа, но не знаеме дека точно се работи, дека е точно скратен возен ред. Али според тоа што чекаме тука подолго од половина час, значи сигурно дека се работи за таа вистина што ја кажувате сега. Не сум информирана, ама ова е катастрофа. Значи, катастрофа е, викам, луѓе, викам, тука чекаат, се доцни, одиме на работа. Значи, учениците, викам, сите се нервозни, викам, катастрофа. Треба да има метро или трамвај. Слушаме на телевизија, да. Да, слушнав на телевизија, да. Кое е вашето мислење за ова? Дали очекувате ЈСП да го исплати долгот? Многу сум разочарана, да ви кажам искрено, не очекувам и песимиста сум во тој поглед. Најотворено ви кажувам, гледајте што е ова. 2,5 години патувам со два автобуса натаму, два наваму. Дали до работно место, дали до државна институција. ЈСП има пари, може да го исплати долгот. 90 милиона, така ли? Па треба да ги исплати. Ако им должи, треба да ги исплати. Ја од автокоманда навака до град, да ти кажам, ја чекавме 50, едно 45 минути, па се расиба после две станици, така да колку ми требаше, едно 2 сата може.